Секоја година ценетата аналитичка куќа JD Power ја објавува својата студија за сервисните интервенции на возилата стари неколку години, која е одличен индикатор за нивниот квалитет. На неа веќе долг период наврват се далеку источните марки, што и не е за чудење. Но годинава сепак е изненадување тоа што тие буквално ги запоседнаа првите позиции. Вкупно беа анализирани преку 30.000 возила стари 3 години, кои се купени како нови. Генералниот заклучок е дека квалитетот се подобрува, со најмногу проблеми со напредните технологии и инфозабавните системи. На тронот е Lexus со забележени 133 проблеми на 100 возила, а на пристојно растојание зад него со 144, односно 152 проблеми се Genesis и Kia. Понатаму следат Buick и Chevrolet како единствени американски марки во првите 10. Топ листата ја надополнуваат уште Mitsubishi, Toyota, Hyundai, Mini и Nissan. На дното пак приказната е сосема поинаква. Убедливо и најниско пласиран е Land Rover со 273 проблеми, а пред него се уште Lincoln, Audi, Ford и Mercedes. И возилата на Tesla има доста низок квалитет, но бидејќи компанијата не ги исполнува условите на JD Power, официјално не е рангирана.